Великден е празник на спасението. Го означува крајот на Христовите страдања, со кој се слави победата над смртта. Не подсетува на потребата да се преиспитаме и со скромност како одговорни чинители на нашата заедница да понесеме само жртва за доброто на сите, заштитувајќи се себе си и здравјето на близките. Во овие драматични мигови за нашето современије, Великденските денови се можност да се свртиме кон повикот да создаваме добри дела и да покажеме солидарност, почитување и разбирање еден кон друг. Великден е и празник на надежта и верувам дека од празник со кој го славиме спасението, сите ќе излеземе посилни и подобри. Со таа надеж за подобри денови да бидеме исполнети со хармонија и прошка, мир и просперитет, без поделби и конфликти.